Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Дали македонците би јаделе генетски модификувана храна? Ова е прашањето на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Дали би јаделе генетски модификувана храна? Опасна ли е според вас? Иако кај нас ја нема или пак не знаеме дали ја има, сепак да чуеме кој е нашиот став за оваа новина која ни ја носи современиот живот. Тоа не можам да ви кажам, бидејќи јас сум правник по струка, колку е опасно и што е опасно, тоа треба да го кажат оние што се по-подлечен верифицирани од мене, јас тоа не можам да ви кажам. А верувам дека потоа што го читам и тоа што го пратам, верувам дека е најверојатно е опасно и треба да се контролира максимално. Што се јадеме, што пиеме, што не сум. Па има ветеринарна, има оваква инспекција за храна што е, што проверува квалитетна храна. Тука нема дилема, тоа треба да се проверува максимално ако сакаме да бидеме заштитени како граѓани. Тие затоа земаат плата да го проверуваат, да прават контроли на примероците што се увезуваат и тоа што се произведува у крајна линија. Ако морам, опасна е, ако морам, да и ако не знам. Значи, кај нас се продава се и се што се турка на пазарот, секакви производи, маркетингот е доста силен, не имаме факултет не ли за тоа. Така да, за многу работи што ги користиме, меѓу другото и за храната, и не сме сигурни, не знаеме дали се модифицирани генетски. Мислам дека е опасно. Гледам да се храним се по-здраво и по-природна храна, по-природен начин на исхрана. Па не би јадело, во секој случај. Мислам дека е опасно, да многу не се разбирам. Природно си е природно, мислам дека сепак на тоа треба да се задржим. Повеќето луѓе и не знаат што е тоа генетски модификувана храна, а не пак да внимаваат да не ја купуваат. Кога се гледа само да се има нешто на трпезата, тогаш не се ни прашува дали е генетски модификувана, прскана, органска или не знам каква. Условите си го прават своето.